Здраво, еконаучници, и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот Особини на животните и растенијата. Овој експеримент ги опишува особините на животните и на растенијата како што се: дишење, движење, исхрана, осетливост, размножување и растење. Идентификува и објаснува осетливост кај растенијата под дејство на изложеност на светлината како дразба. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: три собни растенија од ист вид и слична возраст, црни пластични кеси за отпад, електрична ламба, гумени ластици. Ги земаме трите собни растенија и секое од нив го покриваме со црна кеса и го врзуваме со ластиче. Внимателно ги прицврстуваме кесите за растението со помош на гумени ластици. Едно растение поставуваме директно под вклучена електрична ламба. Второто растение го поставуваме на околу 30 сантиметри оддалеченост од ламбата. Третото растение го оставаме настрана во училницата, оддалечено од електричната ламба. Растенијата, секое на различна оддалеченост од електричната ламба, се оставаат околу 30 минути. По изминатото време, ги отстрануваме пластичните кеси од растенијата и забележуваме дека кесите од внатрешната страна се влажни како резултат на дишење на растенијата. Го споредуваме количеството капки во кесите и забележуваме разлика. Заклучуваме дека растението кое било најблиску до електричната ламба испуштило најголемо количество вода, односно во таа кеса има најмногу капки вода. Со овој експеримент заклучуваме дека топлината од електричната ламба влијае врз дишењето на растенијата.